Здраво луѓе, добре дојдовте во втората епизода. Во нашиот втор подкаст го имаме човекот што малкумина го знаат. Но, по денес, сите ќе ме знаат. Гани, добре дојде брат наш, одамна не сме се виделе. Каде го изгуби брат ти? Па во пивара немаше кој да седи на дежурство, морав јас. Гани, секој ден пиеш. Како успеаш денес да дојдеш трезен? Брат, пиев зашто бев повреден од љубовта, но денес решив да останам. Абе Гани, кој те повреди толку многу? Брат, човек што мислев дека ми е близок, ама ми ја изневери до вербата. Паднав тешко. Како? Зошто? Која е таа? Брат, анонимно, не сакам да озборувам на социјалните мрежи. Ти си затоа што не е за јавност, сакам да биде приватност од влажниот живот и не сакам да навлегувам во тие теми. Гани, што те мотивира најмногу во моментов? Брат, сакам да еволуирам и да направам нешто што ќе остави белек. Абе, како се справуваш со стресот и притисокот? Понекогаш е тешко, но се трудам да останам фокусиран и позитивен. Што те инспирира најмногу деновиве? Брат, луѓето околу мене и можностите да направам нешто добро. Гани, како успеваш да останеш мотивиран секој ден? Секој ден гледам напред, брат. Сакам да бидам подобар од вчера. И кога ќе ти падне концентрацијата, што правиш? Кратка пауза, свеж воздух и се враќам на работа. Гани, што мислиш дека е најважно за среќен живот? Да се цениш себе си и луѓето околу тебе, брат, и да живееш искрено. Како се справувате со тешките времиња? Се фокусирам на решенија, не на проблеми. Што мислиш, што најмногу забораваат луѓето кога ќе остарат? Да живеат во моментот и да го ценат времето со вистинските луѓе. Гани, има ли луѓе кои се искрени и знаат да ценат? Брат, искрено, тешко е да се најдат такви. Малкумина изгледа знаат. Значи сите што си ги запознал не се такви. Така е. Понекогаш мислиш дека ќе ги најдеш, но излегува дека не се. А ти, како се справуваш со тоа? Се фокусирам на тие малкумина кои се искрени. Тоа ми дава сила. Зошто е толку тешко луѓето да бидат искрени? Брат, затоа што често се плашат од последиците или не знаат да го ценат вистинското. Значи, треба да ги бараш тие неколку вистински. Така е, брат. Ретки се, ама кога ќе ги најдеш, вредат за секој момент. И дали некогаш мислиш дека вреди ризикот за такви луѓе? Секогаш, брат. Вистинските луѓе се единствените кои оставаат трага. Гани, брат, ни треба брзо реклама, сметката чека. Брат, ајде, ќе ја пратиме кратко и чисто. Добре дојдовте во Еди Продакшн подкаст. Вистински разговори, вистински приказни, само овде. Нурнете во нашата втора епизода со Ганиф, смеа, сознанија и с помеѓу. Фатете го најновото на Еди Продакшн подкаст Пидри, каде искрените разговори се среќаваат со реалниот живот. Овој подкаст е поддржан од ChatGPT и CapCut. Еди Продакшн. Вистински разговори, вистински луѓе. Следете ги сите подкасти на Еди Продакшн и останете во тек фрле. Не пропуштајте ниту една епизода. Гани, брат, искрено, што те натери да почнеш да се коцкаш? Не знам, брат. На почетокот беше за забава, ама потоа те влече. И што мислиш, дали сето тоа вреди? Не, брат. Твојот коцкање ти го одзема времето, парите и на крајот себе си. И има ли излез од тоа? Име, брат. Ама прво мора да признаеш дека губиш. Без тоа нема спас. Што изгуби најмногу, брат? Време, брат. Време и луѓе. Парите се враќаат, но довербата не. И каков совет би им дале на некој што се бори со коцкање? Да побара помош и да не се срами. Само така може да излезе од тоа. Колку е важно да имаш поддршка околу тебе? Многу, брат. Пријателите и семејството се единствените кои можат да ти помогнат. Ќе продолжиш ли да пиеш? Брат, не можам без тоа. Разбираш? Што мислиш колку тоа ти штети? Знам, брат. Ама тешко е да се прекине кога веќе е навика. Дали мислиш дека некогаш ќе престанеш? Да, брат. Ќе морам, порано или подоцна. Само за да најдам сила. Гани, колку често пиеш, брат? Премногу, брат. Понекогаш секој ден, а понекогаш само кога треба да се опуштам. Што најмногу те тера да се напиеш? Стрес, притисок, понекогаш само желба да го заборавам моментот. Дали мислиш дека ти го менува погледот кон животот?
Да, брат, некогаш ги гледам работите поинаку, ама на лош начин. Дали некогаш си пробал да престанеш? Да, брат, но секогаш се враќам. Силата на навиката е голема. Гани, брат, фала што беше дел од подкастот, ти си цар. Брат, секогаш е задоволство да се биде тука. Брат, сакам да се одјавиш од овој подкаст. Брат, ајде тогаш. Благодарам на сите што не следеа, останете лайк и останете со Еде продукција. Ви благодарам многу што бевте дел од оваа емисија. Благодарам и на вас за поканата. Catch the ED Production podcast with guest Gani every day at 20h.